Господин Петар говори невистина. Со овие зборови и дека не се воличен конфликт со никого, почнува писмената реакција од Бигорскиот манастир по наводите на преспанско-пелагонискиот владика Петар, кој уште еднаш синоќа ги изнесе во емисијата Аргумент Плюс, според кој манастирското свештенство, епископот Партени, како и калугерите и монасите делуваат како парацрква со тенденција да се постават дури и над македонската православна црква Охридска архиепископија, дека заведуваат и киднапираат млади девојки за замонашување и создаваат привид за својата улога меѓу верниците, доведувајќи ја во заблуда и Вселенската патриаршија. Митрополитот јавно изнесе тешки и сериозни клевети и обвинувања кон нашето братство и сестринствата, предводени од игуменот, епископот, господин Партени. Во својот настап, тој според сите законски норми и етички кодекси се карактеризира како говор на омраза и повик за јавен линч, тој служејки се со лаги, неаргументирано, ги обвини нашето братство и сестринствата за повеќе злодела. Меѓу другото дека ние сме заведувале и киднапирале девојчиња. Мораме веднаш да ја отфрлиме оваа страшна клевета за која дури ни е тешко да поверуваме дека излегува од устата на еден архиерей на црквата. Реалноста е сосема спротивна од кажувањата на владиката. Во сообштението од манастирот Свети Јован Бигорски, натаму се тврди дека сите жители и присутни во манастирите во нив се наоѓале доброволно, без принуда и можеле слободно да ги напуштат доколку сакале, и дека ова можело да биде проверено и потврдени изнесените невистини од органите на власта и безбедноста. Се наведува натаму во сообштението во кое се додава дека владиката Петар им го повредил и нивното македонско национално чувство. Владиката Петар исто така го повреди нашето македонско национално чувство, тврдејќи дека сме нешто друго, иако досега повеќе пати и тоа јавно сме посведочиле за тоа, но тој тенденциозно се служеше со испревртување и вадење на контекст на зборови напишани на нашата интернет страница, иако и во сето тоа намерно первертирање, тој не успеа да најде јасен исказ каде што се вели дека сме нешто друго освен македонци. Во еден дел од сообштението за невистина изнесена од владиката Петар се нотираат тезите за замонашувањето на епископот Партени и за неговиот духовен раст се до постанувањето на викарен епископ по 25 години монашка служба, а со консензус на сите синодални владици. Се наведува дека се во Дебарско-Кичевската епархија функционира според црковната администрација и таа има свој надлежен архиерей, од чиј во становен поредок се водат и мајки од него благословен типик, се наведува во сообштението. Како монашка заедница сме нераскинлив дел од нашата најсвета црква, продолжува писменото обраќање од Бигорскиот манастир, со која теза го демантираат владиката Петар дека тие се пара црква и над синодот на МПЦОА, бидејќи немале ни мотив, ни желба, ни ресурси да бидат фактор кој ќе генерира и наложува одлуки спротивни на црквата. Во сообштението се коментира и делот од тврдењата на владиката Петар за поранешниот шеф на кабинетот на поглаварот на МПЦОА господин Стефан, презвитер Бобан, според кој тој од оваа позиција си заминал на негово барање и одлични предизвици, и дека наводите со кои излезе во емисијата митрополитот Петар биле демантирани од кабинетот на архиепископот. На крајот од сообштението се бара јавно извинување од владиката Петар за сите изнесени невистини, во спротивно најавуваат започнување постапка пред надлежните институции. Според раководството на Бигорскиот манастир, во настапот на владиката Петар имало очиглени елементи на говорна омраза, повик за јавен линч и клевети за сериозни злодела, што било доволно институциите само иницијативно и по должност да покренат постапка за кривична одговорност.